Ветуваше големо штедење, но новиот буџет на владата не е сосема во стилот на таквите најави. За идната година планира за стоки и услуги да потроши 320 милиони евра, што е за 33 милиони повеќе од годинава. Најавените зголемувања на платите во јавниот сектор пак ќе доведат во 2019 државата за плати и надоместоци да потроши 461 милиони евра, што е раст за 5,7%. Иако и ја признаваат на власта поголемата транспарентност, експертите со критики велат, средување на јавните финанси не се постигнува само со намалување на буџетскиот минус, ако во структурата на буџетот повторно имаме неефикасни трошења. Тоа е делот на зголемувањата на платите на јавната администрација, каде што е предвидено зголемување за околу 25 милиони евра, што еве како куриозитет се совпаѓа со оној износ кој што ќе биде прибран од прогресивното даночување. И вториот дел е зголемувањето во делот на стоките и услугите, кое што е над 10% и за кое што во сите минати години елабориравме дека е најспорна точка во целиот буџет, особено затоа што таа е најпропулзивна, нели, на различни злоупотреби на народните пари. Вице-премиерот за економски прашања пак Андјушев со оправдување дека најголемиот дел од овие пари ќе се трошеле за правни и консултантски услуги за државата да се брани пред меѓународни арбитражи и судови во тужби во кои ја вовлекле предходните власти. За белешки има и за капиталните инвестиции. Повторно се високо планирани 418 милиони евра. Требаше предходно, вели Петрески, да се направи подолгорочен план кои проекти ќе ги финансира државата, колку години и колку тоа ќе чини, и да се почне прво со најбитните. Таква дебата до сега не отпочна. Бидејќи не отпочна таа дебата, гледаме дека сега повторно се провлекува истата дискусија околу капиталните инвестиции, значајно почетно високо планирање на капиталните инвестиции, што потоа веројатно ќе доведе до подреализација, без разлика дали голема или мала, и сето тоа ќе доведе до ребаланс повторно во втората половина на годината. Владата пак ветува, патиштата, пругите и енергетските проекти сега се откочени и в година ќе имаат брза реализација. Дури и за гасоводот на водно, спорен за екологистите, со поместувањето на трасата, тие ќе разбереле дека е стратешки проект, кој нема да уништи многу дрвја, а драстично ќе го намали аерозагадувањето. Сепак не е убеден дека тие нема повторно да легнат пред багерите. Јас не можам да кажам што тие во иднина ќе прават, бидејќи ние нормално не се мешаме во нивното работење, меѓутоа искрено мислам дека ќе го препознаат моментот за кој што зборувам. Големи пари од буџетската каса ќе се потрошат за социјални трансфери, дури 1,75 милиарди евра или 113 милиони евра повеќе од годинава. За мебели за возила ќе се издвојат повеќе од 7 милиони евра. За Андјушев тие ќе биле за инспекциските служби. Двојно се зголемуваат парите за привремени вработувања. За вице-премиерот тоа е со цел реформа на јавната администрација. Ќе има повеќе вработувања со договори на определено време, па ќе остане само тој што ќе се покаже. Откако премиерот Заев спомена недоразбирања меѓу Андјушев и Тевдовски, за вице-премиерот зборот кавга е тежок збор. Помина, вели, едноумието, кога само еден зборуваше, а другите слушаа. Имавме одредени различни размислувања по различни теми, различни пристапи. Министерот Тевдовски, значи, може би имаше едно мислење за некои проблеми, јас имав сосема поинаков пристап и мислење, но на крај ние донесовме заедничко владино решение за тие политики и тоа е владино решение. Ние со министерот Тевдовски имавме одлични резултати. Министерските искри не биле за прогресивниот данок. Буџетот за идната година е тежок 3,7 милиарди евра и е најголем досега во историјата на земјава.